прашањето за референдум мора да е еднозначно и да биде јасно дефинирано. Ние имаме сложено прашање, а причината за сложеното прашање можеме да ја најдеме кај самиот наш македонски народ, откако ќе ги запрашаме во дискусиите со нив. Значи, тие категорично го негодуваат овој договор, не го прифаќаат и не се согласуваат по однос на истиот. Знаеме и самите дека под завесата димна која што ја фрла Социјалдемократскиот сојуз и нивната влада со овој договор, стојат други работи во позадина, стојат криминалите кои што секојдневно ги прават, стојат плаќањето на школување на децата на министрите во странство, стојат законувањата на актуелните градоначалници ширум Република Македонија, но ние како народ мораме да издржиме и мораме да се спротивставиме на ова зло кое што се случува моментално во Република Македонија. Освен овие прашања кои што се поврзани директно со референдумот и прашањето како такво за референдум,